Порше пријатно го изненади Валтер Рерл за неговиот 74-ти роден ден, подарувајќи му го тркачкиот 924 Carrera GTS, со кој тој настапуваше на германскиот рели шампионат во 1981 година. Црно-златниот автомобил во боите на тогашниот спонзор целосно е реставриран. Моторот и повеќето компоненти се задржани исти, а она што не можеше да биде репарирано е заменето. Од овој модел хомологиран за групата 4 се направени 50 сериски примероци и девет прототипи, меѓу кои и овој на Рерл. Тој со него победи четири пати и го освои второто место во шампионатот, што беше доволно Порше да се нафати да ја зачува неговата историска вредност. Сето ова предизвика големи емоции кај двократниот рели шампион, кој изјави дека покрај овој автомобил се чувствува 40 години помлад.